Среда, 7 август, кратки вести во 12 часот. И понатаму е активен пожарот на Илинска планина на потегот кај селата Вирово, Пазарник, Мало Илино и Брежани, а под контрола е ставен пожарот на Галичица, информираат од Центарот за управување со кризи. По пет дена со надчовечки напори изгаснат е пожарот кај селата Косел, Расино, Опеница и Вапила. Неофицијално, како што изјави охридскиот градоначалник Пецаков, пожарот на Галичица е настанат од кампери кои претходно го посетиле местото. Припадниците на територијалната противпожарна единица Охрид со членови на доброволните противпожарни друштва и останати инволвирани деновиве водат тешка секојдневна битка со пожарите во околината на Охрид. Оттаму најавија дека по смирување на состојбата ќе поведат дисциплински постапки за тие пожарникари кои на било кој начин не одговориле на повиците за помош, а за храбрите пожарникари кои беа на терен ќе следуваат награди. Кога дојдовме во Охрид, помисливме дека би можеле да останеме тука за секогаш, велат сопружниците бразилци Едра Сток и Габриел Фос, кои патуваат низ светот со малку пари и најчесто со автостоп. За Македонија знаеле само каде е на мапата и дека го има Охридското езеро, а првиот впечаток им бил дека луѓето овде се многу љубезни. Велат дека не патуваат како класични туристи, па поважна им е препораката од локалците за тоа што да видат или каде да јадат, отколку онаа од Гугл. Авантурата за која велат дека не знаат кога ќе заврши, им почнала во март годинава. До сега поминале низ повеќе од 40 градови и 5000 километри. Членовите на Аероклубот Охрид продолжуваат да нижат успеси. На меѓународниот Прилеп Куп, што се одржа изминатиот викенд, во конкуренција со натпреварувачи од 15 земји учествуваа пет охридски моделари. Во модели со мотор на внатрешно согорување во класата F1C, Митко Цветановски освои второ место. Во класата F1B гумењаци, Петар Цветановски како јуниор беше осми, а исто и Климент Масин во сениорска конкуренција. Утре Петар Цветановски ќе се натпреварува во класата F1B, модели со гумен погон на светското првенство, што ќе се одржи на спортскиот терен Веселчани кај Прилеп. Времето денес сончево и топло со умерена облачност, дува слаб до умерен северозападен ветер. УВ индексот е 8, максималната температура во Охрид до 32 степени. Повеќе информации на ohridpress.com.mk. Уредник и водител на вестите Даниела Спасиќ, технички реализатор Реџеп Селман.